Добар ден. Патот на Македонија кон ЕУ станува една долга маратонска трка со се повеќе пречки. Прво беше спорот за името со Грција, сега е проблематичниот договор со Бугарија. Односите со соседите се нашата Пандорина кутија. Токму на оваа тема, неодамна, Македонскиот центар за меѓународна соработка и Институтот за демократија спроведоа едно истражување кое што даде многу интересни индикативни резултати. Едно од нив е дека најголем број македонци сметаат дека Македонија нема ниту еден сојузник во светот. Дали всушност западнавме во една параноја, малодушност и дефетизам или ја научивме историската лекција која што не направи песимисти и скептици? Токму за тоа ќе разговараме денеска во Зебра. Во оваа дискусија, како и во претходните, можете да се вклучите и вие. Вашите ставови ни се особено важни. Користете го на Twitter хаштагот ZebraMK, исто така и на Facebook, и можете да ни коментирате под линкот на нашиот вебсайт zebraonline.mk, како и на Facebook пејџот. Денеска со нас во студио се двајца искусни познавачи на регионалната, меѓународната и внатрешната политика, Горан Момировски и Александар Чомовски. На почеток ќе се надоврзам на Маја, ќе споменам само две статистики од истражувањето на Societas Civilis и замалам од режија да ги пуштат графиците. Значи, според првиот график укажува на тоа која држава е најпријателски сосед на Македонија, односно како граѓаните тоа го прецепираат. 42,5% од луѓето сметаат дека тоа е Србија. Но за нас во оваа дискусија е особено интересен фактор дека 23% од луѓето сметаат дека ниту еден сосед не е пријателски настроен кон Македонија. Тука имаме две прашања. Значи, прво, зашто сметате дека се уште на Србија се гледа како најпријателски, и второ, на што се должи ова дека ниту една држава не ни е пријателска? Чомовски, повели. Најпрво, кратко околу Србија. Македонија не се ослободи од југо-патерналистичкиот однос на Белград. Најнов индикативен податок е, например, идејата која веднаш ја прифативме, или ние бевме меѓу првите што ја прифативме, а тоа е да формираме така наречени заеднички дипломатски представништва, односно независно од тоа, под покрив на иста амбасада да има 3-4 амбасадори. Колку е тоа невиспрено и мощна индикативна политичка реакција или надворешна политичка реакција е фактот дека реакцијата дојде веднаш без промисленост. Например, кои се меѓународните стандарди според Виенската конвенција? Амбасадите се екс-територии. Ако сме под иста зграда која е во собственост на Србија, кога ќе штити таа екс-територија? Сите таму, нас како српски државјани. Ова е вулгарна варијанта. Толку околу Србија, затоа што мислам дека реално гледано ние не избалансиравме надворешна политика која ќе на внатрешен план ќе ја елиминира се уште југоносталгијата и српската пенетрација. Што се однесува до вториот индикативен податок, вие зборувате дека 22% од македонците сметаат дека имаат пријатели. Ниту еден сосед не ни е пријателски настроен. Меѓутоа има еден многу поважен индикатор што не сте го извадиле. Тоа е дека 78% од македонците сметаат дека никој од соседните држави Македонија нема сигурност или не гледа со расположение. Тоа е мощен индикативен податок. Тоа зборува дека внатрешното расположение на македонците, кое е креирано од јавното мислење во Македонија и од власта и од опозицијата, од било кој од политичките елити, од научните елити, продуцира непријателски став кој не кореспондира со де-факто економските, туристичките, бизнис, културолошките корелации со сите соседи. Например, само еден податок. Македонија 55% од експортот и импортот го остварува со своите соседни земји. Значи, тоа нема логика инаку да имаш непријателски однос. Бизнес заедницата нема логика. Или 1 милијарда имаме размера со Грција, што не е
за подценување факт. Или во нашата нестокова размена нашите туристи оставаат меѓу 250 до 300 милиони евра на грчките плажи. 100 и кусур милиони е размената, односно парите што грците ги оставаат во меѓуграничниот појас на размената. Зошто тогаш, откаде тогаш таа перцепција на нормална комуникација меѓу граѓаните, на ненормална комуникација меѓу властите и перцепцијата на јавното мислење кон сите соседи. И на крај само да завршам за да не бидам едностран, погледнете на пример најновата реакција врзана со спомен обележијата за Мара Бунева и сега за Чакаларов. Тој атак е мощно индикативен, дома е, нели? И реакцијата која произлегува сега околу Луково поле, хидроцентралата на Луково поле. Да не заборавиме дека нашиот екс-министер излезе во јавноста со подпишувањето на меѓудржавната спогодба за разграничување, во која рековме дека ние ќе дадеме зона од неколку хектари на Кодра Фура и Мралино и така натаму, значи од наша територија, во замена за Луково поле и дека таму ќе правиме хидроцентрала. Сега се испоставува дека тоа ја загрозува нашиот национален парк, дека создаваме непријателски однос од Албанија и од албанците во Македонија, што значи дека перцепцијата е во дефектот на елаборацијата на клучните зафати кои треба да создадат позитивно расположение, а не негативно. Кога веќе спомнавте Мајра Бунева, имав намера подоцна да го отвориме тоа прашање, но тоа е една брехтовски инспирирана театарска сцена која се повторува од 2002 година, буквално секоја година, во која што нели бугарските националисти поставуваат плоча на Мајра Бунева, некој ја крши. Зошто, ако тоа е толку предвидливо до здодевност, никој не ја превенира таа провокација? По примерот на, да речеме, споменикот на цар Душан. Зошто, ако знаеме дека тоа е провокација, од која што потоа бугарските националисти создаваат приказна или леат солзи во кои што сакаат да ги удават македонско-бугарските односи, зошто нашата држава не превзема ништо да ја спречи таа провокација? Па добро, сакав и на првото прашање да коментирам и тоа дај да почнеме со второ. Тоа е прашање за македонските власти пред се. И тоа мислам дека се прават напори. Секоја година таму има сериозно обезбедување. Мислам дека и превентивно се работи со членови на навијачката група на клубот Вардар, кои што се најактивни во обидите да испровоцираат. Така полицијата не е во состојба, пробува, но не е во состојба да заштити една плоча? Се не можам повторно да тврдам дали полицијата е во состојба или не е во состојба, меѓутоа на што би личело ве конкретно, доколку таму отидат 500 специјалци за да заштитат 30 на луѓе што доаѓаат од Бугарија. Не би влегувал сепак во анализа на такво нешто, не сум овластен за такво нешто и не знам информациите. Она што загрижува е што во право сте, веќе 11-12 години се повторува една иста ситуација и подоцна таа ситуација се гради некакво јавно мислење во двете држави дека ние сме непријатели со Бугарија, на пример, што за мене е далеко од вистината. Со тоа што би сакал се повторно се навратам на првото прашање, на компаративна анализа со регионот. Точно дека во Македонија се гради едно чувство на несигурност од односите со соседите, но за тоа мора да признаеме дека има и многу добри причини, односно реакциите на нашите соседни држави, пред се зборам за Бугарија и Грција, директно налегуваат во нешто што значи право на македонските граѓани и тоа е тоа што ги прави различни овие две држави, на пример, од Србија. Зошто кон Србија? Според со МПЦ, СПЦ не навлегува директно во правата на македонските граѓани како граѓани на оваа држава. Имате проблем со МПЦ, со ПОА, со Вранишковски, сериозни проблеми, меѓутоа тие не се конкретни проблеми на секој граѓанин. Вие заради Вранишковски немате проблем да влезете во Грција, не ви ги кршат возилата во Грција, во Србија, пардон. Во Србија имате македонски представник во парламентот на државата. Додека за Бугарија и Грција имате сосема поинаква ситуација. И во Бугарија директно ви се негира идентитетот. Во Бугарија голем дел од јавните личности не ви признаваат дека постои македонска нација, што можеби не е толку трагично за секој човек во материјална смисла дека нема да ви ја скршат колата, меѓутоа тоа навредува и тоа сериозно навредува. Затоа е таа реакција, јас ова со Мара Бунева го сметам за контрареакција на одредени состојби таму во Бугарија или пак овдека кога сме биле сведоци, случувале многу работи кои што не можеле да бидат ставени под контрола. Пред неколку години јас бев иницијатор на еден проект кој што го спроведе Сорос
Соросоид, нели, може да бидам етикетиран, да се утврдат причините за говорот на омраза во македонското и бугарското општество. Че да видиме што се причините. Ова што го зборуваме не се причини, тоа се последици на одредени состојби. Со Србија вие имате 50-60 години односи, имате многу мешани бракови во Македонија, ако сакате за тоа да зборуваме. Имате слична религија и пред се, велам, нема директен атак на идентитетот на македонците, особено во контекст на Дачич беше во Скопје, сега предвадена повторно понуди помош некаква, колку е тоа искрено не е ни важно. Срби со говорна мана, нема никаков друг атак на Толку така, можеме и Јоксимовиќ да го спомнеме матерни јазик, меѓутоа објективно со Србија вие немате такви сериозни проблеми. Србија никогаш не било во позиција на моќ како што сега е Грција или Бугарија, како членки на Европската унија да го блокираат нашиот пат. И не можеме хипотетички да знаеме што би било кога би било. Од друга страна, Бугарија се декларираше за најпријателска држава, прва не призна, и тие односи се влошија во последниве неколку години. На што се должи тоа? Милошевски го искоментира тоа на јавна трибина дека е резултат на влегувањето на Бугарија во Европската унија. На што дали сме ние пасивна жртва или всушност ние придонесуваме со нашето правење или неправење да бидеме предмет на атак на овие две соседни држави? Ја пробам да му реплицирам на Горан. Може дедо Стефан или дедо Наум да одржи литургија у Белград. Пред македонските граѓани со српско потекло. Не може. Според тоа, немојте да гаите илузија дека ние со Србија немаме проблеми. Значи, мислам дека добро објаснив. Значи, немаме проблеми суштината, на практично поле. Суштината која е 70 години во тие релации меѓу Скопје и Белград е резултат на надворешната политика која креира претходните гарнитури и од која ние не можеме да се ослободиме со активна добрососедска политика кон сите други соседи. Не можеме. И тоа е резултат на оваа перцепција. Второ, антибугарското расположение во Македонија и воопшто антирасположението кон соседите произлегува од внатрешниот амбиент. Секоја надворешна политика, освен меѓународни стандарди, меѓународен правен поредок, реална политика, стратегиска политика, градира од внатрешните политички приоритети и внатрешните односи. Ако вие не создадете амбиент на доверба кон соседите, внатре во земјата, не можете да очекувате од комшијата да ви отвори вратата. Како во тој случај Бугарија значи сакате да кажете дека се зависи од Македонија, дека Бугарија е во креирањето на нашата надворешна политика се зависи од нашите политички елити. Каква политика, надворешна политика ќе креирате? При што ја имате реалната констелација на односите? Да, меѓутоа, дали тој абсолвира Бугарија од тоа како таа постапува? Ја абсолвира. Во зависност од тоа што е за вас приоритет. Што е за вас приоритет? Дека Бугарија е прва земја која не призна подуставното име и тоа сакаме да го заборавиме? И дека тоа ќе го создадеме низ перцепцијата дека Мара Бунева не можеме да ја заштитиме една плоча. А цар Душан со 25 специјалци го чуваат. Нема тоа никаква врска. Не крајот на криштата. Толку сме оптоварени, што пред 5-6 години, јас на оваа власт ја одавам признание во демистификацијата на одредени заеднички личности, но само до тука, а не во креирањето на надворешна политика на тој план. Например, за Тодор Александров. Јас сум учел дека е крвник на Македонија. За моите внуци и не е познат. Тодор Александров дојава во Скопје. Тоа е една од најмаркантните историски личности на овој регион. Подеднакво од тој тип, како да речам условно, без градација, цар Душан, Скендербек и така натаму. Имавме ние некаква негативна реакција од нашето граѓанство? Не. Немавме. Затоа што требаше да се очекува да имаме ако имавме негативен набој. Немавме, зашто свативме дека дојаве
во амбиент што е сосема нормален. Она што мене ми смета во целата таа ситуација, што тоа се е концентрирано во Скопје, што се однесува до спомен обележјата. Што на пример Тодор Александров нема местото во Штип, каде што реално потекнува најмногу функционирала и така натаму. Велите се зависи од Македонија. Има ли за вас тежина онаа изјава на Антонио Милошевски која што ја даде на споменатата трибина дека при една неформална средба со Бакојани му било кажано дека во геополитиката на Грција е да не дозволи Македонија да стане членка на Европската унија пред Србија. Дали е тоа всушност индикатор за една прецизна временска геополитичка рамка или всушност е обид да се самоамнестира власта која што не успева 8 години да внесе Македонија во Европската унија? Да не зборам само ја, Горан е исто така проследуваш на тоа. Јас само ќе ви кажам дека Антонио Милошевски не ја олади топлата вода. Апсолутно. Јас сум позагрижен од тезата на екс-министрот дека треба да ги замрзнеме преговорите. Човекот кој ги водеше преговорите со Грција, кој по чија юрисдикција беа сите последни 7-8 години приоритетите во реализацијата на надворешно политичката ориентација на Македонија. Не тоа што Антонио Милошевски тврди дека сега треба да размислиме каква политика ќе водиме кон Грција. Треба да сватите дека Македонија е мала земја и дека не сме центарот на светот. И дека секоја мала држава која во обкружувањето има многу родители околу себе, најдобро е да се однесува како мало дете или како дете на кое му треба нега, помош, поддршка да расте, да се осознава, да израсне во голем регионален субјект или субјекти така натаму. Во контекст на оваа изјава, Горан, Србија вчера ги почна преговорите со Европската унија. Со оглед на тоа како се развија односите со сите соседни, вклучително и со Бугарија, може ли да очекуваме пресврт во тој поглед и со Србија, да речеме и со нив да имаме проблем во иднина и покрај тоа што имаме до сега само пријателски односи? Апсолутно не може да се исклучи такво нешто, затоа што и претходно вие споменавте дека Бугарија пред да влезе во Европската унија се однесуваше малку поинаку. Меѓутоа, оно што сакам да го кажам е да расчистаме една илузија на почетокот. Ако направите анализа на сите соседни држави, ќе видите дека Македонија не е исклучок од тоа што не се случува нам во поглед на рейтинзите. Имав прилика да ги видам баш во подготовка на емисијава. Во Грција ситуацијата ми се чини уште полоша. Тие нема ниеден пријател со 40% доверба кај граѓаните, условно речено. Во Србија и многу слично ситуацијата. Така што ние апсолутно власт е одговорна за тоа што се случува на внатрешен и на надворешен план во тој контекст. Меѓутоа треба да ја земе балканската реалност каде што многу ретко имате вие историски пријателства помеѓу државите на Балканот. Да не се замислуваме сега дека се нешто посебно, дека се не треба да се однесуваме скандинавски во услови каде што овде со векови се воделе сериозни конфликти и војни, каде што гинеле луѓе, каде што имале 3 балкански војни, 2 светски војни овде започнале во регионот и ние сега да очекуваме дека ќе се сакаме. Такво нешто јас барем лично немам таква илузија. Но ние ја презиравме грчката ксенофобија, зарем треба и ние да станеме како нив? Значи сега добро не видовме овдека дали ние мрзиме некој од нив. Сакам да речам дека нема да доведе до решение состојба во која што ние ќе станеме апсолутно, како оние кои не ги почитуваме. Токму поради тоа, мој личен став е, сум го напишал тоа, сум го кажал, дека е сосема непотребен случајот, да речем, со Врнишковски, кој што се држи во затвор 2 години и голем дел од православната екумена го доживува како политички случај. Не би навлегол дали тоа така или не е така, мој лично мислење дека тој човек не треба да биде во затвор, на пример. По поглед на Србија, тоа би ги релаксирало односите значително. И низа други примери. Со Бугарија, на пример, еден од споровите, колку што јас знам, нема соодветни информации прецизни во врска со преговорите, проблем е, на пример, дали ќе се прославува заедно Дедо Илјо Малешевски како бугарски македонски јунак. Еден од проблемите е на кој јазик ќе биде подпишан договорот. Нели пред формулацијата на декларацијата од 99-та е бугарски и македонски според уставите на државите. Зошто би било проблематично да се подпише повторно договор кој што веќе искористена таа декларација и Бугарија вели дека 60 други договори се подпишани на тој јазик. Ние знаеме во подтекстот што значи македонски јазик според уставот,
Значи се негира самиот јазик, меѓутоа не е ли тука потребен малку поголем прагматизам? И тоа сакав да го кажам. Токму со македонскиот јазик, видите, македонскиот јазик има 24 катедри ми се чини во светот. Ако ние допрва треба да докажуваме дека постои македонски јазик во односите со Бугарија, не сме направиле ништо и за мене лично, повторно велам, дека тоа не е никаков проблем, дека треба да се потпише. Па дури да се отиде во некаква негатива за Македонија, дека на натрешно поле ќе има критики кон владата дека го потпишала тоа, мислам дека стратешко прашање е да се надминат односите со сите соседи, особено со Бугарија, која што прва не призна, и да се даде еден позитивен импулс од нас, да се покаже дека ние не сме непријатели на Бугарија, како што реално мислам дека и не сме граѓаните немаат негативни чувства кон Бугарија. Се разбира освен таа на радикална група која што постои секаде 50%, во секоја држава имате ви радикали кои што на Facebook и на Twitter ќе напишат неубави зборови. Во кој момент една таква прагматична политика ќе биде политички попрофитабилна отколку водење на националистичка политика, на која што малку и се навикна? Само да ви кажам уште една работа. Упорно инсистирам дека во надворешната политика која се води, се тргнува од меѓународниот правен поредок и од методите на водењето на надворешна политика. Меѓународниот правен поредок значи кога сте потпишале договор кој е ратификуван во парламентот, тоа станува составен дел на домашното законодавство. Сега ќе ви кажам класичен пример за тоа. Времената спогодба е ратификувана во македонскиот парламент. Грците не, но ние да. И таа стана составен дел на нашиот правен промет. Договорот за пријателство со Грција исто така е ратификуван со Бугарија, ратификуван во македонскиот парламент. Сега што се случува? Кога тоа е потпишан, дипломатите не може да додат под тоа ниво. Јас прашувам, што сега ние со Бугарија спориме? Договорот за пријателство? Па ние веќе потпишавме спогодба која е ратификувана. Според истите принципи тоа треба да го решим. Флексибилна политика значи дека треба да направиме модели како двата народа да ги демистифицираат личностите што имаат заеднички карактери, заеднички историја и така натаму. Зашто Македонија како територија се простирала и во Бугарија, и во Грција, и во Македонија и секогаш имала на тој простор дејци кои функционирале во трите дела од Македонија. Чонски, морате прекинам. Да. Ворете тоа меѓународниот поредок, меѓутоа факт е дека тој не постои. Вие имате две присуди на суд во Страсбур за Бугарија признавање на македонската партија таму кој што не се почитува. Вие имате меѓународна присуда на суд во Хаг за Грција кој што исто така не се почитува. За мене единствен стандард е политичка прагма. Како да се надминат проблемите кои што објективно ги имаме за да Македонија тргне напред. Инаку, не навлеземе во демистификација на работи кои што се случиле пред 120, пред 150 години, мислам дека дури тогаш ќе заглавиме, тоа длабоко ќе заглавиме, не можеме никош да излеземе од нив. Ајде да бидам реторичен во политичката прагма за која се согласувам со тебе. Ако е тоа приоритет во една ефикасна, динамична надворешна политика, зашто ние не сме свесни дека наш главен приоритет треба да биде членството во Европска Унија. И дека компромисите што ги правиме дома се заради решавање на статусот и привилегиите и обврските од Европската Унија. Само со членство во Европската Унија, како рамноправни партнери, ние ќе ги решиме имотно-правните односи на така наречените егејци условно, ќе ги решиме малцинските права или правата на македонците во Албанија, односно во овој случај во Бугарија и така натаму. И ќе ви дадам класичен пример што стално го зборувам. Романи и јас се согласувам со тебе дека нема сосед на Балканот, па и у Европа, кој не се закрварил, нели? И кој нема проблеми. Романија и Унгарија има огромни премрежја, не само околу мостот на Дунав, туку и околу хрватското малцинство во кое е 800, 10% речиси, не, 22 милиона, не знам колку е тоа, отприлике 5% од популацијата во ова. Но постигнаа договор и го решија во рамките на Европската Унија. Значи, ние мораме да разбереме дека наш приоритет или
ќе биде или некој нека излезе дека каже види ние се откажуваме од Европска унија ако вие нон-стоп мислите дека не можеме да бидеме флексибилни или дека некој не загрозува или некој не напаѓа. Нас физички никој не напаѓа. Нас идентитетското прашање никој не ни го напаѓа. Горан рече еден податок кој е 22 рече или 28 електорати. Така. Знаете во Ману што разбрав? Дека ние имаме 68.000 наслови во повоена Македонија на македонски јазик. Кој тоа може да го спори? Кој? Мисле дека ќе обратиме ер големото во македонската азбука со бугарското демистифицирање? Не. Мисле дека разликите меѓу грчкиот јазик и македонскиот јазик го загрозува македонскиот јазик? Не. Во поглед на прагматизмот, еве, ако ЕУ ни е примарен фактор во нашиот развој, значи до каде треба ние да бидеме подготвени да одиме за да го решиме проблемот со Грција, кој што очигледно дека ни е најголема пречка кон тој пак. Секој од вас како гледа тоа? Значи до каде ние можеме да бидеме прагматички? Ги поставам работите. Јас апсолутно стојам за тоа дека треба да се биде прагматичен, па дури некогаш да се изгуби на емотивен план во односите пред се со Грција и Бугарија, и тоа мора да постојат гаранции дека тие односи кои што ние би ги започнале, дури мислам дека во некои делови сме направиле компромиси, ќе бидат следени од нашиот партнер од другата страна. Ние подпишавме времена спогодба со Грција, каде што јасно стои во неколку члена што треба да се случува понатаму, за да Грција од 2008 година не блокира во НАТО. Во такви ситуации навистина многу тешко било кој да е на власт, Црвенковски, Груевски, не е важно, да бидете вие прагматични и да направите компромис, не знаејќи дека тој компромис ќе биде верификуван со позитивно поведение од другата страна. Тука е проблемот. Кој е тој што е на власт, што ќе попушти, знаејќи дека другиот може да го зезне, затоа што претходно го зезнал пред светска институција, пред судот во Хаг, не се почитува таа одлука. Тоа е умешноста на нашите политичари, тоа повторно велам, треба да се биде позитивен. Коране, во Втората светска војна Франција и Германија беа тоа што беа. Не отидоа двете земји да ги решаваат постфашистичките трауми во двете состојби, реновирањето на двете земји со референдум. Тој ризик го презедува политичките елити. Благодарејќи на двајца умни луѓе од Шуман и Моне и на уште еден многу поумен канцелар како што е Аденауер, двете земји со сите трауми 10 години, 15 години за себе изградија заедничка платформа, стана плацдарм на Европската унија. До таа степен, што сега повторно ќе се вратам назад на домашен план. Во Првата светска војна тие беа непријатели. Заедно ги негуваат и одгледуваат гробиштата на завојуваните војници во Македонија. Според тоа, многу е важно која е возвишената цел. Зошто да не забораваме дека дома има медија мејкери кои викаат баталите Европа, баталите Европска унија, тоа ќе пропадне, тоа е готов проект, нели? Ние треба се свртиме, не знам каде. Добро, тоа го има во секоја држава и тоа е сосема легитимно право. Тоа е сосема легитимно право. Мејнстримот кај нас нема алтернатива за Европската унија. Кој може да каже дека нам не ни треба Европска унија во држава? Кој може да каже такво нешто? Нема такви чом. Има. Инаку имате во Хрватска, Хрватски едва напри 50% за да влезе во Европска унија. Точно. Ама Словенија едва излезе на референдум со 52, но излезе. Значи такви луѓе секогаш ќе има, изборам овие за радикалните активисти, да речем, на социјалните мрежи кои што сега ќе викаат бугари, татари, така натаму. Значи тоа се луѓе кои што ги постојат во секоја држава. Проблемот е овде мејнстримот како размислува, политичките фактори, opinion makerите, decision makerите се разбира. И тука јас се чувствувам одговорност лично дека како дел од медиумската сфера дека не сме направиле доволен притисок за да дел од овие работи се исправат од било која власт, не е битно од која власт. Еве јас прв пат ќе ви откриам нешто што инаку сакав да го сокриам малце околу мејнстримот и нашата улога новинарска. Ја подолго време сум прекупиран со овие релации Атина, Софија, Македонија и така натаму. И сега да не ви должам многу. Неколку новинарски имиња од Македонија и од Бугарија ќе се состанат зад затворени врати, да речем, да се видиме кај сме и што сме, што е
дефектот во перципирањето на јавното мислење во двете средини во кој се создава или се креира непријателски однос. Наспроти реалниот живот, бизнис животот, туристичкиот живот и така натаму. И мислам дека би можеле да постигнеме минимум, а тоа е мојата теза што јас ја заговорам, а тоа е дека наместо страстна, непристрасна информација. Ние, како македонци, а и тие како бугари, и сите воопшто, страста ја воведовме како политички синдром на надворешна политичката ориентација на било која држава. Но притоа пак ве подсетувам. Ние не ја користиме огромната шанса на бугарското членство во Европската унија. Ако ништо друго, заради тампон зона на огромното влијание на Грција и спрегата која е традиционална, историска на Белгија и на Белград и на Атина. Мудра политика, ако со еден ќе се скара, со друг комшија ќе се отвори каши капичек. Таквите политики кај нас не доведе во ситуација да се изолираме и да се претвориме у народ кој е само доволен. Овој народ овде. И тоа не е добро. Токму тоа беше причина за тој проект што го споменав преска, уште 2010 ми се чини, кога предложивме да се откријат изворите на ширење на таква омраза помеѓу Македонија и Бугарија, да видиме дали се работи само за, на пример, Божидар Димитров, кој што прво интервју му направивме, ти кога беше уредник во Ајден, 2007 година ми се чини, и кога свативме уствари дека човекот од една страна бил министр или висок функционер во сите бугарски влади од 90-та година нааму, 92-та година нааму, и од друга работа свативме дека човекот всушност не ја креира бугарската политика кон Македонија. А овде во Македонија најголем дел од таа страст се креира врз основа неговите изјави или на Красимир Каракачанов, кој што не би сакал да употребам сега погрдно име за него, меѓутоа апсолутно не заслужува да биде третиран и врз основа на тие негови изјави македонците да ги мрзат бугарите или обратно. А токму тоа се случува и затоа ја поздравувам оваа иницијатива, да се седне да се разговара и на интелектуално ниво, и на политичко ниво, да видиме каде се проблемите, затоа што јас лично мислам дека реални проблеми меѓу Македонија и Бугарија, зборам реални проблеми кои што навистина ќе ти го загрозат животот, не постојат. Грција ми се чини е друга поинаква приказ. На Бугарија во моментот сака да прикаже, барем судејќи според изјавите на нивниот министер за надворешни работи, дека проблемот што го имаме за овој договор ја има скористата тежина како спорот со Грција. Можно ли е да се испроблематизира до тој степен односот со овој договор и да биде... Ние во моментот се чувствуваме релаксирани по однос на ова прашање, зашто знаеме дека главниот камен на сопнување е спорот со Грција, кој што се чини дека е под мраз. И некако не чувствуваме притисок да го потпишеме на овој договор, но може ли тој проблем да прерасне во нешто поголемо? Доколку бугарско-македонскиот однос? Не. Јас дури мислам дека ова официјална политика на Софија, па од Младенов, а сега мислам малци Вегинен некако се обидува да ја следи со некакви промени, може и да ни користи тактички во преговорите со Грција. Јас ќе бидам најотворен. Ние немаме големи проблеми да решиме со Бугарија. Но може да биде добра позиција дека и со Бугарија сме тврди, нели? Се до моментот додека не перципираме дека можеме да склучиме договор со Грција. И на европјаните во даден момент да им кажеме, видите, ние сме флексибилни, со Бугарија склучивме договор без некакви посебни проблеми, непосредно пред решавање, а со грците се уште не можеме или мораме флексибилно да го браниме идентитетскиот код, условно да кажам, како што сме го бранеле со Бугарија, нели? Тоа така да зад маската на јавната дипломатија се кријат и многу таинствени, тивки дипломатии кои одат некојаш во корист и треба да ги искористите, но тоа пред се зависи од домашните фактори. Ако вие имате надворешна политика креирана дома, тоа не е надворешна политика. Таа е креирана дома, но таа секојаш зрачи кон меѓународната заедница. Тоа е основната работа. Не можам да прифатам дека се согласувам со Хашката пресуда и така натаму. Но вие сега одеднаш
заговарате прекин на преговорите. Прекин. Па тие де факто се прекинати. Но дипломат од таков маштаб како што е Милошевски, тоа да го заговара, тоа значи дека внатре во домашната политичка сцена, он е гласоговорник на власта. Сакате да кажете дека нашата надворешна политика е за внатрешна употреба, значи за задоволување? Јас мислам да. Во овој момент да. Горан, ти? Токму тоа сакам да кажам претходно. Мене тоа што ме плаши во односите со Бугарија е што за разлика од Грција, каде што македонското прашање е присутно, и тоа не толку многу, во Бугарија ми се чини од тоа што јас го имам како искуство таму, македонското прашање е многу високо на агендата на голем дел од партиите, особено националистичките. Во тој контекст, зошто бугарската загриженост за така нареченото бугарско малцинство во Македонија не е искористена за реципрочна спогодба со која што ќе се реши и ќе се заштити македонското малцинство? Добро, тоа е исклучено како опција од страна на официјална Софија многу одамна, затоа што тие не сметам дека таму постои македонско малцинство, со тоа што мора да расчистиме дека таму постојат два вида на македонско малцинство. Едното е тоа врзано околу Омо Илинден Пирин или Омо Илинден, а второто е бугарското малцинство како што бугарите го доживуваат гледајќи најназад 100 години, од Лозанскиот договор, од размена на териториите, 23-та година на населението, 23-та година, 1923-та се разбира, па се до она што сега се случува во Македонија, имаме случајот Ратко на пример, кој што македонска држава направи апсолутна грешка, што не дозволи регистрација на Ратко и со тоа возможи Бугарија со реципроцитет да се однесува кон Македонија, кој претходно беше проблемот таму. Не е важно. Значи, проблемот е во тоа што ние не можеме да дојдеме на позитивна нула, да седнеме со бугарската влада, која што во моментов знаеме каква е привремен карактер, и да ги расчистиме работите. Најголемата причина за тоа е што во Бугарија таков вид на малцинство, кој што го нарекувам јас бугарско-македонско малцинство во Бугарија, велат дека има 1,5 до 2 милиони луѓе со потекло или со блиски врски до македонците од Македонија, но и од Грција, кои што на времето избегале таму, кои што имаат роднини овде и така натаму. Во тој контекст е навистина многу тешко вие да влијаете на било која бугарска партија да се откаже од тоа што се залага како политичка платформа во однос на македонци, затоа што таму директно се губат гласови, ми се чини, кога се зборува позитивно за македонското прашање. И затоа тука сум песимист дека може да има суштински напредок, затоа што било кој да е на власт во Бугарија, и Борисов претходно и сега, иако друг е премиер, Станишев ја води политиката, ќе биде многу тешко да се дојде до некој договор. И кога го спомнав Станишев, 2006 година ми се чини, беше тука на официјална посета на Македонија, и тогашниот премиер Бучковски се обиде да направи еден исчекор во заедничка прослава на Илинденско или во Бугарија Преображенско востание, што го нарекуваат. И тука повторно велам, имам грижа на совест, остро го нападнавме тој предлог. Може би да реагиравме и ние како новинари претходно поинаку со поголема толеранција, со поголем сенс, може би работите немаше да видат до толку заглавени како сега, меѓутоа сепак не е доцна, има време за да се исправат работите од тоа што ние можеме да го исправиме. Како политиката ќе реагира, наистина е многу тешко се предвиди. Омировски Чомовски, ви благодариме што бевте дел од Зебра, толку ни дозволува времето, ни помогнавте да расветлиме некои дилеми и беше пријатно во ваше друштво. Ви благодариме што не следевте. Поздрав!